Добро вечер. За оние што не следат фудбал и клучниот надпревар на македонската фудбалска репрезентација, на Вин-Вин вечерва ќе ја видат министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска во нашето студио. Добро вечер. Добро вечер. И на линк на Skype пратеничката на ВМРО ДПМН и член на комисија на Собраниската комисија за труд и социјална политика Благица Ласовска. Добро вечер и за вас, Благица. Добро вечер. Благодарам на поканата. Се надевам дека вечерва за темите кои што ги одбравме, ќе имаме конструктивна дискусија, иако ова не е родово избалансиран состав, вечерва ќе го започнеме разговорот токму од темите од кои очекуваме дека жените во парламентот и они од владата ќе избуткаат клучно да бидат завршени тие обврски. Господја Шахпаска, Законот за антидискриминација, еве скратено го формулирам, всушност беше првиот материјален закон кој што стигна на влада. Тоа е добра референца во смисла на тоа кога одмеруваме дали луѓето во кампања ветувањата што ги даваат само за да изгледа звучно и привлечно, тоа е едно од клучните ветувања бидејќи законот имаше судбината уставниот суд да го поништи. Таа епизода со законот е завршена, тоа е на сила и сега во процедура е законот за заштита од насилство на жените и семејното насилство. Тоа е всушност, ако можем да речам, од така наречената Истанбулска агенда, бидејќи македонскиот парламент ја ратификуваше Истанбулската декларација. Иако концептот за овој закон прилично интерес на невладиниот сектор, очекувате ли дека кога ќе стигне во собрание, тоа ќе биде исто така женската поддршка за успех и брза реализација на овој закон во собранието? Прво благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи и секако поздрав до мојата довчерашна колешка пратеничката Благица Ласовска. Она што представува изборно ветување се претвори во програма на владата. И првиот закон, како што кажавте, беше законот за антидискриминација и јас можам тука да го изразам моето задоволство, затоа што како претходен пратеник во законодавниот дом, ова беше законско решение кое помена низ една тешка процедура, не се ставаше на дневен ред на Комисијата за труд и социјална политика и кога еднаш го изгласавме, знаете како одеа процедурите, указот него потпиша тогашниот председател, па требаше да биде избран следниот, неговиот наследник, председателот Пендаровски, за да ова законско решение конечно го види светлото на денот. Укинато по Уставен суд во мај ова година и тоа е првото законско решение кое како министерка за труд и социјална политика првата седмица од доаѓањето во Министерството го пративме во собраниска процедура. Имавме расправа на Комисијата за европски прашања, имаше и амандманска расправа, јавна расправа со невладиниот сектор кој што беше надвор законодавниот дом. Меѓутоа, на крајот, јас би сакала да го изразам задоволството што ова е прв закон за кој што гласа заедно и власт и опозиција во овај мандат, да речам, со 69 гласови за, законот за антидискриминација беше изгласен. Вториот закон, кој што исто така е многу суштински, затоа што представува законско решение кое што треба да значи имплементација на обврските што ние како влада ги презедовме со ратификација на Истанбулската конвенција, тоа е против сите облици на насилство во жените, родово базирано насилство и семено насилство. Јас очекувам за ова законско решение кое веќе е во собраниска процедура да биде ставено на комисијата повторно за европски прашања, затоа што врз основа на тоа што се согласуваме со регулатива која што значи имплементација на Женевска конвенција, меѓународни конвенции, ке биде предмет на една широка дебата. И јас ја очекувам поддршката не само на пратеничките во законодавниот дом, туку на сите пратеници во законодавниот дом. Ова е законско решение кое што треба да ни помогне во превенција и заштита на сите облици на насилство во жените, меѓутоа и решение кое што нуди мултисекторски пристап во решавање и исправување со овие состојби преку вклучување како на Министерството за труд и социјална политика, преку социјалните работници, центрите за социјална работа, Министерството за внатрешни работи, образование, здравство, се до сервисите кои што ќе пружат поддршка на жртвите на ова насилство. Така да, очекувам низ една транспарентна процедура, заедно со сите ги повикувам и власт и опозиција ова законско решение да го види светлото на денот. Господја Ласовска, денове ги слушаме податоците дека всушност добар дел од одлуките кои што се поврзани со заштита во ковид кризата, само ги изоштрија и ги донесоа на површина
елементите за кои, освен невладините организации, малку зборува политиката или малку има сторено во смисла на подобрување или зајакнување на законодавството во препознавањето на феноменот и особено во казнувањето или, или постапките. Што знаете околу ова решение и дали за вас на ваков начин, во ваков закон, решенија ќе придонесат со семейното насилство и насилството врз жените жртви на семейното насилство, да не само да ги препознаваме, туку да се овозможи шанса пенализирањето да биде далеку поефективно или во првиот бран, најважното, заштитата од пријавувањето до постапувањето на институциите опишани со 24 часа по пријавата на Министерството за внатрешни работи, надлежниот суд ќе мора да определи мерка. Добро вечер, уште еднаш поздрав до министерката и мојата поранешна колешка. Јас го немам видено законското решение кое што го спомнува почитуваната министерка, но како и да е, сите пратенички и во претходниот состав, а и во сегашниот состав, воедно се согласуваме дека особено женските прашања и семејното насилство треба да бидат точка на соединување. Впрочем, борбата против семејното насилство и родово базираното насилство беше дел од програмата на ВМРО-ДПМН и Унијата на жени на ВМРО-ДПМН во низините приоритети го стави како прв приоритет борба против семејното насилство и родово базираното насилство. Се надевам искрено дека што е можно побрзо ќе дојде овој закон во собраниска процедура. Знаете, како што кажа и мојата поранешна колешка Јагода, многу е важно подигањето на свеста за сите форми на родово базирано насилство, да се промовира родовата еднаквост и елиминација на стереотипите за родовите улоги. За да се постигне ова, не е доволно само да имате законско решение, туку тоа законско решение да биде ефективно и ефикасно, затоа што семејното насилство е прочен кршење на елементарните човекови права. Така да сметам дека тука мултисекторскиот пристап ќе биде многу важен, многу важна улога ќе има Министерството за образование и наука во креирањето на програми за еднаквост, почитување на различностите, ненасилно разрешување на конфликти. Понатаму Министерството за труд и социјална политика би требало тука исто така да има клучна улога во спроведување на тие стратегии. Министерството за внатрешни работи исто така, невладиниот сектор, значи сите стейкхолдери во државата, вклучувајќи ги државните органи, невладиниот сектор, тука исто така ќе ги споменам и медиумите кои што ќе играат можеби клучна улога во подигањето на свеста кај населението, затоа што да не се лажеме, кај нас се уште постојат стереотипи по однос на семејното и родово базираното насилство. Го очекувам овој закон во собрание и секако ќе имаме една плодна, се надевам плодна дебата, доколку има потреба од амандмани ние како опозиција, се во насока на конструктивност и едно добро законско решение. Секако дека такво нешто ќе направиме, имено колку што се сеќавам, предпоставувам дека Јагода се сеќава дека дојдовме до една ситуација 2018-2023 година, направивме еден национален акцијски план за имплементација на Конвенцијата за спречување на борба против насилство врз жените, вклучувајќи го и семејното насилство. Е сега не е само да носиме закони напишани онака како што треба, нивната имплементација е проблемот и како што кажавте и вие, брзата реакција на институциите е тука многу важна, особено Министерството за внатрешни работи, судската заштита на жената која што е нападната исто така, низините деца, шелтер центрите, тука би ги споменала исто така, невладиниот сектор, бесплатната правна помош. Има многу, многу теми на разговор за кои што искрено се надевам дека ги има во
законското решение кое што го очекуваме да пристигне. Еве ќе ја слушнеме малку министерката во овој дел. Давидов во една изјава, споменувајќи ги процентите, за мене се вџашувачки, дека ковид кризата покажува пораст на насилството кон жените или воопшто семејното насилство некаде од 8 до 10%. Всушност, условите под кои бевме повеќе затворени во првата половина на ковид кризата, веројатно само го изоштри или неможноста да се спасите од таа ситуација направија фактички една затворена соба во која тоа се случува, но тоа не значи дека овој процент во известна фреквенција не постоел и пред тоа, но едноставно не сте затворени, не сте во полициски час каде што немате избор да се поместите од собственото живеалиште. Во доменот на вашето министерство се регулативите кои ги опишувате и забележувам сега еден тренд во сите овие важни закони за заштита, како што и тоа од антидискриминација. Суштината законот е дека товарот на докажувањето ќе падне не на жртвата која треба да потврди и докаже дека е жртва на семено насилство, туку на оној на кој што се става товарот на обвинетиот. И најважното дека за ваквите процеси нема да има никакви судски такси и дека 24 часа може би клучното по одлуката да биде пријавен случајот или по пријавата во Министерството за внатрешни работи, судот мора да се произнесе. Дали ова точката во која препознавате дека најголемиот дел од жртвите на семејното насилство всушност се плашат од државата која стои по настрана и не влегуваат во ова операција на пријавување, докажување, бидејќи така се чувствуваат уште помалку заштитени од насилникот? Ова законско решение точно ги нуди сите слабости кои што во изминатиот период ги покажа до сега важечкото решение, затоа што ние имаме закон за семено насилство. Меѓутоа, сегашноста, современите услови наметнаа потреба за таа проблематика да биде регулирана на еден поинаков пристап, дополнително со ратификацијата на Истанбулската конвенција да ги имплементираме нашите заложби. Ова законско решение беше во собраниска процедура испратено на последниот месец од претходниот парламентарен состав. Меѓутоа, ние како Министерство одлучивме да го вратиме и повторно да преработиме дел од одредбите, свесни со тоа што имаме сознание дека насилството забележи пораст во услови на пандемија. Во ситуација кога жртвата и насилникот се ставени во исти услови, и оттука секторот во Министерството за труд и социјална политика и невладините организации повторно преработија целиот закон, да речам член по член, имплементирајќи ги сите одреби кои што ќе значат еден сериозен исчекор. Она што е првично во законот е, ние сите да го препознаваме насилството како такво. Во изминатото, во праксата се покажа дека најслабата карика во пријавување насилството се случува дури во ресорот од кој што јас доаѓам, во здравството. Здравствените работници како да не сакаат да го пријават, а не може здравствен работник да не препознае што представува насилство. Како што рече Благица, ние треба да ги разбиеме тие стереотипи. Треба отворено да говориме за насилството. Тоа постои. Кога велам постои насилството, тоа не бира ниту верска, ниту етничка припадност, ниту обществен, ниту имотен статус, ниту образовен статус. Врвни интелектуалци се сторители на дела кои што се препознаени и дефинирани имате, како семено насилство. Наследство од една култура во која безмалку ви велат тоа ви била среќата во животот. И за жал, тој тип, тој третман на проблемот завршува, како што вие велите, до институции кои мора да го препознаат карактерот на повредите кои јасно патуваат дека се случило повеќе од инцидент, од некаква несреќа. Неретко жртвите кога бараат здравствена помош лажат за причините за проблемот, затоа што се чувствуваат длабоко незаштитени. Да. Меѓутоа, точно е затоа важна улогата на еден мултисекторски пристап.
Ова законско решение предвидува сите од ресорните министерства во рок од 6 месеци од носење на законот да си ги усогласат нивните материјални закони и тие се обврзани да организираат обуки. Обуки на полициски службеници како да препознаат, како да постапат кога влегуваат во домот каде постои жртва, како да го подготват полицискиот извештај кој што го доставуваат до судот, како да ја прават проценката на ризикот по животот, здравјето на жртвата, меѓутоа најчесто и децата се сведоци на тој инцидент, на тој настан кога се случува насилството. Значи, потребно да се прават обуки и во образовани и образовни програми за препознавање на насилството, постапувањето на здравствените работници, улогата на советите во единиците на локална самоуправа. Ние треба да направиме локални совети за справување со семејно насилство и родово базирано насилство, за да ја спуштиме проблематиката до базата, онаму каде што вистински се случува насилството. Секако главната улога ја имаат Министерството за труд и социјална политика како координатор на сите овие активности, заедно со невладиниот сектор, организирајќи ги сервизите за поддршка на жртвата. Меѓутоа, она што го спомнавте на почетокот околу улогата на судовите, судовите без рочиште во рок од 24 часа после поднесениот полициски извештај носат одлука за остранување на жртвата, на сторителот надвор од семејството. Тука во рок од 2 часа Министерството за внатрешни работи постапува и го вади насилникот од семејството и понатаму се постапува за што жртвата. Тоа е можеби клучна таунка во стравот. За итноста во постапувањето. Во стравот да не се пријавува е токму тој момент, затоа што вие без држава која не е организирана да постапува, останувате уште повеќе потенцијално посериозна жртва, доколку го направите тој чекор да го пријавите насилникот, а подоцна постапката не е на начин на кој што сега се обидува законот да предвиди кратки рокови, со што таа би се чувствувала сигурна дека ќе може да биде Нас не е битно тие постапки да бидат брзи во прв момент да помогнат на жртвата, меѓутоа и понатаму сместувањето на жртвата во прифатилишта, во центри, шелтер центри би било со престој од 3, 6 до максимум 12 месеци, каде на жената и се дава една психосоцијална поддршка, се подготвува за дури вклучување на пазарот на трудот, затоа што во нашата држава често пати економската зависност ги тера жртвите повторно да се вратат и да живеат под исти кров заедно со насилникот. И оттука многу е важен тој мултисекторски пристап, јасно и отворено да говориме за насилството, да го препознаваме, меѓутоа пред се и над се треба да се превенира. Господја Ласовска, се сеќавам на некои од дискусиите за кои беше повод, меѓу другото, и интервенцијата во законите за образование, за се овозможи шансата за онлайн настава, меѓутоа и во расправата за законот за антидискриминација. Меѓу другото, сега што влегува во некаква сива зона кога ги слушаме овие бројки, е прашањето дека во образовниот процес ние без малку сега не можеме да видиме, бидејќи за училишните психолози нема пристап кон децата кои што учат онлайн. Тоа значи дека шансата низ процесот во образование да препознаете дека дете доаѓа од семејство во кое се случува сериозен проблем, сега е без малку ускратена, бидејќи децата ги добивате во една слика. А уште помалку знаеме ако овој некаков релевантен податок дека семејното насилство е зголемено некаде околу 10%, кој е тој кој што може да предвиди, очекува, процени зошто денеска детето не е закачено или е закачено на системот за да следи онлайн настава. Оти всушност некогаш децата може би и со повреди од семејно насилство одеа во училиште, а денеска преку слика системот доаѓа во нивниот дом. Предпоставувам првата реакција да се заштитите себе си е денеска да бидете одсутни од онлайн наставата, бидејќи тоа значи увид во, предпоставувам, прилично лоши травматични слики за децата. Ако дозволите само накратко да се вратам на предлог текстот кој што министерката го најавува дека ќе дојде во собранието на Република Македонија по однос на семејното насилство, јас мислам дека и во постоечкиот закон имаме одредба дека за 24 часа треба да реагира полицијата, но клучната тема и клучното прашање е зошто жените не пријавуваат, прочем и тоа е главниот проблем, зошто не го пријавуваат семејното насилство, а каде што... Простете, разликата сега е не за 24 часа да се појави полицијата, туку за 24 часа судот мора да издаде налог за отстранување на насилникот.
Така. Значи, насилникот треба да биде казнет, но мислам дека тука треба да се предвиде, ова сега моји размислувања, дека треба да се предвиде и тој да биде подложен на некаков психосоцијален третман, за да не биде рецидивист и да не го повтори ова дело. За да децата, а и сопругата, не бидат повторно жртви на семејното насилство. Ќе видиме, ќе дојде законот во собраниска процедура, ќе дебатираме по однос на овие теми, а во однос на она што ме прашате за моменталната состојба и виртуелната слика на ставниците кои што ја имаат со децата, навистина е многу тешка состојбата. Како наставникот може да процени на компјутер кое од моментално прикачените деца доживеало семејно насилство или некаква травма. Подготвувајќи се за емисијата, побарав во Бирото за развојно образование дали имаат некаква скратена програма психолозите и стручните служби, дали Бирото изготвила некоја таква скратена програма, но за жал такво нешто нема и тоа јас го судувам затоа што уште во март месец УНИЦЕ, кога излезе пандемијата, излезе со свој студии и кажа, даде препораки до владите дека семејното насилство се зголемува и ќе се зголемува и дека владите треба да направат стратегии за заштита на жртвите, како на жените, така и на децата кои што се жртви на ова, или сведоци на семејното насилство, како и да. Но денеска во Република Македонија тоа не можеме да го видиме, барем јас не можев да видам, доколку знае министерката Евенека каже, но немаме таква скратена програма која што на психологот ќе му даде начин и форма како да реагира, бидејќи досега се знаеше како пријавуваат наставниците, па стручната служба реагира заради ковид пандемијата и ковид мерките кои што се сега на сила. Требало Бирото за развојно образование да изнајде начин и протоколи како службите да помогнат на овие деца кои што се сведоци и жртви на семејното насилство. Но за жал, како што кажав, тоа не можеме да го видиме. Спомнав дека УНИЦЕФ има една навистина голема студија и препорачува на владите дека мора да има обуки на вработените во здравствените, образовните, детските служби за ризици по заштита на децата поврзани со COVID-19. Тука спаѓа и превенција од сексуалната експлоатација и злоупотреба, безбедно пријавување на вакви случаи, обука на итните служби, брза помош, полиција, околу постапувањето при родово насилство. Еден куп вакви препораки од УНИЦЕФ за кои што ние, за жал, денеска во Република Македонија не можеме да говориме, бидејќи ги немаме како документи, како нешто кое што како програма требало да биде развиена во различните министерства. И тоа е исто така мултисекторски пристап кој што ние сме го испуштиле од март месец панамо, кога велам ние, мислам на старо-новата влада. Така да има уште многу предизвици кои што ресорните министерства, тука може и Министерството за труд и социјална политика многу да помогне, како да се справиме со овој, за жал, поразителен податок дека над 10 или 12% е зголемено семејното насилство. Госпоѓо Шахпаска, откако стапи на сила реформата во социјалната политика и откако социјалните трансфери ги нарекуваме гарантиран месечен приход, кој што е врзан за различни аспекти. Еден од нив е и образованието на децата како основ по кој што добивате во таа сума над 10.600 денари во вкупниот износ, поделена по повеќе фактори или основи кои влегуваат за да стигнете до таа сума. Ако денеска е јасно дека во образование не се вклучени голем дел од децата од ранливите категории, кои не можат да возможат ниту основно средство за комуникација за да следат виртуелна настава, а законот вели дека семејствата, за да можат да ги ползуваат овие елементи од гарантираниот месечен приход,
мора да имаат потврда дека децата посетуваат настава. Сега, кој е во проблем? Вашите службеници што треба да, да пресметаат основи од гарантиран и од месечен приход, или државата која што според Устав треба да обезбеди задолжително и бесплатно образование, а во оваа ситуација, за да има воопшто образовен процес, детето мора да има компјутер пред себе. Прво морам да се вратам на суштината на социјалната реформа. Кога го носевме законот минатата година во мај 2019 во собрание, сакавме да го промениме концептот на социјалната заштита, на давањето на услуги, меѓутоа и на материјалните права. Суштината на социјалната реформа е да не се регрутираат нови граѓани, ранливи категории да влегуваат во системот, туку да ги вадиме од сиромаштија. И од тука, она што постојано го повторуваме, тоа е еден од елементите за вадење. Да, она што значи гарантирана минимална помош, тоа е паричен износ кој што е различен за секое семејство во зависност од бројот на членови. И тоа се дефинира според одредени коефициенти. Носителот на гарантирана минимална помош е 4000 денари во старт, 50% е брачниот другар, па за секој од децата 0,8 и се добива за 4 члено семејство некој износ од 6400 денари. На тој износ се додават детскиот додаток, кој за прв пат го даваме и на приматели на гарантирана помош, каде што минимална помош, каде што нема ни еден вработен родител во семејството, пракса која што порано не постоеше. Дополнително на тоа, за да ги извадиме децата од улица, од питачење, од раскрсниците, да посетуваат училиште и да се градат во вистински граѓани на оваа држава, го воведовме тој образовен додаток, за кој предуслов родителите да го добиваат беа стимулирани со тоа што треба 85% од времето, како што кажавте, да бидат присутни во училиштата. Меѓутоа, ние ги следиме состојбите на терен. Во овој период пандемијата не научи дека треба да се прилагодиме на новите услови. Оттука како Министерство за труд и социјална политика, уредбите кои што ги носеше владата со законска сила ги олеснуваат пристапот до гарантирана минимална помош и ние тоа како законско решение, Благица, многу скоро и пратениците веќе треба да го да разговарат за олеснетиот пристап до гарантирана минимална помош. Спуштени се критериумите. Наместо 3 месеци наназад да се гледа имотна состојба, се гледа последниот месец. Наместо да има обврска барателот на ГМП да се пријавува како активен барател во Агенција за вработување, сега таа обврска ја нема. Значи, дополнително во делот на имотната состојба, доколку има возило постаро од 5 години, веќе не го исфрла системот од приматели на ГМП. Во делот на образовниот додаток направивме измена, законско решение, јас ќе ги повикам опозицијата да го подржат, затоа што го адресираме точно проблемот кој што го посочивте. Во услови на пандемија, епидемија, елементарни непогоди, несреки, сакајќи да офатиме сите воредни состојби со кои што како држава, како општество, меѓутоа и како свет се соочуваме, затоа што пандемијата е една од тие, нема потреба да се бара доказ за 85% присуство на учениците во училиштата. Затоа што може би за обичните граѓани, велам обичните луѓе, току што имаат еден среден стандард, добар животен стандард, тој додаток не представува многу. Меѓутоа, за примателите на гарантирана минимална помош, кои што имаат 3 деца, додатокот карикирам, ако е предшколска возраст по 700 денари, тоа се 2100 денари на месечно ниво. На еден примател кој што има 6500 денари ГМП, и те како представува придонес во семејниот буџет. Дополнително, свесни за последиците од пандемијата, овозможивме енергетскиот ваучер да тече цела година. Простете сега, сакам да го затвориме овој пакет. Јас не можам точно сега да проверам и во какви се интервенции ќе отидете во законот. Меѓу другото, во оваа сума што ја пребројуваме, има други елементи кои се поврзани со образовниот процес, а тоа се нови дотации кои им се даваат на децата во студентски домови, так, на децата кои што се во ученички домови. Бидејќи се тоа сега не функционира во овие околности, предпоставам ќе го задржите решението дека нема да бидат прекинати, ако веќе станале корисници на таквите услуги, нема да бидат прекинати. Точно. Но она зашто цело време ме предупредува опозицијата и мислам дека ќе биде сега жестока полемиката и при измените. Простете, но ова сега звучи вака. Државата не сака да обезбеди или не може да обезбеди компјутери за овие деца да бидат во образовниот процес и затоа сега оди на промена на законот кај што вели без оглед што не учествувате во образовниот процес,
парите ќе ви ги дадеме. Да, важно е да ги дадете парите, но опозицијата, еве сега да чуеме госпоѓа Ласковска, предпоставам ќе остане упорна на тврдењето дека суштината е промашена. Тие деца ќе останат надвор од образовниот процес поради таа основна алатка, компјутерот или таблетот пред себе. Еве да ја чуеме Ласковска, па ќе прокоментирате. Ласовска. Видете, не дека опозицијата е таа која што предупредува и сака да опонира за основните работи. Тоа е реалната состојба во Република Македонија. Ние уште кога се носеше законот, измените за законот за основно образование, предупредивме, а прочем тука и голем број на експерти се изјаснија дека сме ние во право. Затоа што, да бидеме вака начисти, образованието согласно Устав и закон во Република Македонија, основното и средното образование се задолжителни и се бесплатни. Добро, се согласувам. Имаме пандемија, по цел свет има пандемија, одиме на онлайн настава, генерално, не знам, над 80 и нешто проценти, освен оние ученици од прво до трето дете. Бројката е фрапантна, поразителна, 40.000 ученици се условите, ги немаат условите, ги немаат основните услови, компјутер за децата. Е, сега, нашето решение и при ребалансот на буџетот поднесохме амандман, за жал, парламентарното мнозинство и владата го одби. Денеска, патувајќи, го слушав едно интервју со министерката Мила Царовска, која што вели дека полека, но сигурно, голем број на деца, спомна процент, 10%, веќе добиваат компјутери или мобилни телефони. Добиваат по пат на донации, добиваат по пат на донации или издвојување на финансиски средства од страна на локалните самоуправи, да. По пат на донации на од обштествено одговорни фирми и бројката, односно процентот од 12, денеска слегнал на 10. Е сега, тука е таа игра на зборови кој што власта многу често знае да ја користи, ако го претвориме процентот во бројка, тогаш излегува вистинската состојба и тогаш се гледа реалната слика. 10% се некаде 20.000, 15.000 ученици кои што се вон наставниот систем во Република Македонија. Се јас вака имам една дилема и отворено прашање. Дали како родител на дете кое што без своја вина, а и без моја вина, бидејќи немам финансиски средства да му обезбедам компјутер или мобилен телефон, јас имам право да ја тужам државата затоа што моето дете не е вклучено во наставниот процес. Еве еден податок, можете да го проверите, дека само во Шутовизори, мислам дека некаде околу 1000 ученици не се вклучени во наставниот процес. Тоа е поразително. Тоа значи импровизација на основното и средното образование. Генерално импровизација на образованието. Што прават тие деца? Министерката спомна дека сега со новите законски измени, кои што еве ги планираат, и не е точно дека тоа се нови законски измени, вие само ги фузиравте сите додатоци кои што предходно им беа овозможени на овај корисниците на социјална парична помош, но како и да е, еве да речеме и да се согласиме тука дека е зголемена, за која што и ние како опозиција не ли гласатме во собранието. Но дали според вас, еве како министерка за труд и социјална политика, не сметате дека ова е директна дискриминација на деца? Пак ќе повторам, не по нивна вина и не по вина на нивните родители. Апропо вашата изјава дека кога нели помпезно најавуваниот викенд без ДДВ, кога кажавте дека родителите можат да си купат на викендот без ДДВ компјутери, извинете ме, тоа тие родители не можат да си дозволат да купат компјутери, доколку имале не морало да чекаат викенд без ДДВ. Добро. Јас ќе замолам само кои што имаат по три деца, како што и самата споменавте. Значи, тоа директна дискриминација на учениците, да се разбере.
Има впечаток дека ова е повеќе прашање за министерката за образование, но поради... Не, зборам во делот на дискриминација кој така, што спаѓа во сектора за труд и социјална политика. Но и веројатно поради... Министерката за труд и социјална политика се знае каде го лоцираме проблемот, но и таа може да се, предпоставувам дека се сложува со мене, не може да не се сложи затоа што тоа е директна дискриминација на, на ученици. Значи, како, ако може, да, еве, кратко, па да одиме на друго. Независно тоа што е во сферата на образование, меѓутоа, Министерството за образование и владата се труди на секој можен начин да го олесни пристапот и на овие, затоа велам и овие финансиски средства ги олеснивме пристапот, затоа што реално најсиромашните се најранливи во периодот на пандемијата. Дополнително, заради недостаток на компјутери, заради недостаток може да следат онлайн настава и преку мобилни телефони, преку донации, преку поддршка од страна на единиците на локалната самоуправа, Министерството за образование организира настава преку Националниот радиодифузен сервис, односно Македонската телевизија, училница и дополнително ТВ училница за различни класови по предмети, и тоа е организирана настава. Меѓутоа, дополнително постојат печатени материјали кои што се доставуваат на најранливите категории гори на граѓани, на децата кои што немаат пристап до таблети или до помагало. Ние, согласно нашите можности, и во четвртиот пакет на економски мерки сме предвиделе 44 милиони денари кои што точно се адресират за ученички и за студентски стандард. И со последната финансиска поддршка, учениците, односно младите од 16 до 29 години, се вклучени во оваа поддршка и ќе добијат финансиски средства. Овде ќе мораме да го затвориме овој блок. Имам уште многу подпрашања. Предпоставам дека кога ќе заврши оваа криза и кога ќе можеме да ги погледнеме бројките кои отишле сосема надолу, бројките на оние кои што без оглед што им велиме имате ТВ училница, на крајот ви велат, ама јас немам ниту струја дома. Бројките кои покажуваат дека ранливите категории или падот во сиромаштија изразува сериозна бројка, рапидна, која оди долу. Таа може да се препознае по барањата за еднократна помош на семејствата кои предходно не се појавувале. Сето тоа се податоци кои покажуваат дека добар дел од нив воопшто не знам што немаше да купат компјутер, евентуално немаат ниту струја дома, и дека тоа е една прилично тешка ситуација за која податоците, бројките ќе ги видиме веројатно и кога ќе заврши кризата. Меѓутоа, точно заради тоа, владата ги носи овие пакети на мерки, кои што секој пакет е на доградба на искуствата од предходниот. Третиот пакет понуди едни мерки, офати одреден број на граѓани. Четвртиот пакет, кој што заедно преку социјален диалог, преку разговор со сите чинители, работници, работодавачи, невладени организации, го креиравме, па адресира проблеми на друга категорија на граѓани со една единствена цел, оваа криза која не е само кај нас, да се премости на што побезболен начин. Од тука ги улеснуваме сите пристапи до овие права, за да овозможиме, затоа што сиромаштијата, гледајќи ја релативната, но пред се и апсолутната сиромаштија, е проблем на најсиромаштите граѓани, на кои што најмногу ми се потребни поддршката, она што владата го креира во вид на пакети. Прашањата до вас за делот во кој што луѓето се повеќе ќе влегуваат во категоријата на корисници на социјалните трансфери е важна за сите останати, затоа што ја видовме презентацијата од премиерот и министерот за финансии на буџетот за следната година. Вашата ставка е најсериозната. Република Македонија ќе потроши според проекциите за следната година 1 милиарда и 470 милиони евра за социјалните трансфери, дотациите во пензискиот фонд. И доколку не сториме доволно оваа група да не се шири со квалитетни политики, тие на кратко ги видиме изразени во бројки кои буџетот ќе мора да ги алиментира, но овдека ќе мораме да одиме на пауза за реклами. Господја Шерпаска, денеска во собранието требаше да почне комисиската расправа за измените во Законот за пензиско и инвалидско осигурување на иницијатива на пратениците од владеачкото мнозинство, прочитав некаде, во координација со Министерството за труд и социјална политика. Суштината на измената е повторно поврзана со вашето изборно ветување дека со 64 години навршени за маж и 62 за жени, дефинитивно без оној
дополнителна можност за работа, се оди во пензија, освен групите кои што се исклучени, тоа се професорите и здравствените работници. Ги слушнавме и пресметките дека тоа во овој момент би значело, да знаеме за што зборуваме, некаде околу 6000, да речеме, заклучно со оваа година, иако оние кои ги подпишале договорите до 31 август оваа година, нема да ги тангираат овие законски решенија. Изгледа малку чудно дека ова надвор од зоната на некаква пожестока комуникација сме навикнале дека во принцип тоа е најважниот разговор помеѓу работодавачите, синдикатите и власта околу ваквите прашања, поминува прилично мазно, иако синдикатот, кога се расправаше за реформа и одржливост на пензискиот систем, предлагаше дека тие би прифатиле решение во кое паралелно ќе се сменат основите. Една е старосната, меѓутоа другата за нив поважна, би требало да ја дадете и шансата стажот да има улога во која одлучувате или избирате која е од двете основици би била привлечна за заминување во пензија. Зошто одлуката да биде поддржано само ваквото решение? Прво морам да ве коригирам во два наводи од вашето излагање. Ние не правиме промени, односно ова што претениците го предложија во Законот за пензијско и инвалидско осигурување, туку интервенцијата во Законот за работни односи. И таму пишуваат договорот за вработување прекинува со навршени 64 години, возраст 15 години стаж, значи кумулативно како критериум, доколку со друг закон не е поинако решено, за да ги воведеме исклучоците кои што се однесуваат за здравствените работници и за вработените во високо образование. Втората корекција која што сакам да ви адресирам се однесува во делот на тоа дека мажите би одели со 64, а жените со 62. Не. Мажите и жените, согласно уставот, се изедначени. Во законот вели 64 години за сите. Меѓутоа, важечкото законско решение, законот за пензијско и инвалидско осигурување, во членот 18, го дава правото на жените, доколку сакат, на 62 години, ако поднесат барање, за одење во пензија, да заменат во пензија. Значи, тоа е таа корекција која што е воведена. И сега, зошто се прават исклучоци, мислам дека им е јасно и на граѓаните. Заради непречено функционирање на здравствената дејност во интерес на граѓаните, по сите нивоа, примарно, секундарно и терцијарно ниво, меѓутоа, не само за здравствени работници, туку и за здравствени соработници, и тоа само доколку постои потреба од тој кадар кој што веќе наполнен 64 години, раководителот, менаџерот и директорот на здравствената установа. Тука не говорам само за сите што се во мрежата, што значи и матичните лекари влегуваат во мрежата на здравствени установи. Значи, директорот, менаџерот констатира потреба, се согласува работникот, односно лекар, медицинска сестра, лаборант, фармацевт, кој што се вработени во тој систем, на заеднички договор со согласност на Министерот за здравство продолжува работниот век, меѓутоа година за година до навршување на 67 години. Истото е за високо образование во делот на наставниот кадар кој што се избрани во наставно научно звање. Во Законот за работни односи има една завршна одредба во врска со договорите за тие работени кои што поднеле барање до 31 август за продолжување на работниот век после наполнување на 64 години. И во законот стои дека сите тие кои што поднеле барање согласно до сегашното важечко решение до 31 август продолжуваат да работат до завршување на договорот, но не подоцна од 31 декември 2021 година. Нашите проценки говорат дека 6000 вработени до крајот на оваа година ќе имаат 64 и повеќе. 64 и повеќе, значи сите што се во работен процес над 64 години, бројката е точно околу 6000. Со тоа што секоја година се регрутираат дополнително нови. Во оваа бројка од 6000 што ја добивме првично со анализите, влегуваат сите, и јавен и приватен сектор, и реален сектор. Да. Меѓутоа, гледајќи ги анализите и подготвувајќи се, јас и вчера коментирав еден податок дека ние во системот имаме 480 годишници граѓани кои што се уште се активни на пазарот на трудот со сите одредби, со договор за вработување на неопределено, со плаќање на придонеси, со се. Значи, сакаме да оставиме простор да младите влезат на работа,
да не ни се одлеват млади квалитетни кадри, високоспециализирани, меѓутоа и дополнително дел од реформата во јавната администрација, ова е можеби најбезболниот начин, затоа што на крајот на криштата продолжување на договорите за работа пред се се случува кај вработените во јавниот сектор. И тука има подолби кои се офатени во јавниот сектор. Класичната администрација државна и јавна, согласно измените во Законот за административни службеници, со 64 години 15 години во пензија. Меѓутоа, во давателите на услуги влегуваат здравствени работници, образование, влегуваат социјалните работници. Тоа се сите даватели на услуги. Исклучок се категоријата на вработени во јавен сектор, втората категорија која што ги вклучува сите оние со бенефициран стаж, војска, полиција, безбедносните сили, ОТА, значи агенциите за разузнавање и дополнително сите избрани именувани лица, односно избрани пратеници, политичари, тука не постои возрастна граница. Значи ова не го регулира Законот за работни односи. Господја Ласовска, ова предпоставувам кога ќе биде образлаган и буџетот, ќе биде една од представените идеи кои ќе значат почеток на заштеда на расходната страна, бидејќи ставката која оди за плати на администрацијата е сериозна од година во година во македонските буџети. Јасна е разликата дека во реалниот сектор тој што полни 64 безмалку едва и чека да ја заврши таа приказна, особено во трудоинтензивните гранки како што се текстилната индустрија, кожарската индустрија, градежништвото и останатите, така. Тие секако ќе го поддржат ова решение, па оттаму и се очекува дека нема да зборуваме за некаков голем проблем во смисла државата ќе издвојува компензискиот фонд, а одеднаш нема кој да контрибуира, бидејќи ако се во прашање административни работници и инаку нивната плата доаѓа од буџетот. Што ќе биде точката на вашата расправа околу ова идеја? Јас ако ми дозволите, бидејќи започнаа рекламите, само една мала дегресија ќе направам по однос на претходното прашање. Имено Светска банка има направено симулација за сиромаштијата во Република Македонија по однос на пандемијата и чисто заради ваше запознавање и на гледачите, предвидува дека од 17% ќе порасне од 20 до 23% во 2020 година. И исто така проценува дека повеќе од 75% од оние што веројатно ќе паднат во сиромаштија, сега не се покриени со ниједна програма за социјална заштита, апропо на што го говоревме пред рекламата. Ова се анализи на Светската банка, симулација за сиромаштијата во Република Македонија. Што се однесува до Законот за работни односи, кој што денеска беше на дневен ред на Собраницката комисија за труд и социјална политика, која што, за жал, не се одржа. Одложена е за утре во 10 часот, ќе видиме дали истата ќе има услови да биде одржана. Аргументите на предлагачите, предлагачи се нашите колеги пратеници, но гледам дека колешката поранешна многу добро го образложи, тие биле секако во координација. Нашите отворени прашања, така да ги кажам, се во делот на тоа дали целта е навистина кратење на администрацијата или пак е вработување на нови партиски кадри. Оти да се подсетиме дека за време на изборите Зоран Заев ветуваше намалена, ефикасна администрација, а ако ги отворите огласите денеска, само денеска имате над 200 огласи за во јавната администрација. Значи, отворена е дилемата дали навистина се сака да се изврши кратење на јавната администрација или се остава пат за да се вработат партиски војници. Понатаму деновиве до нас пристигнуваат, ајде така да ги кажеме, жалби од вработени во јавната администрација кои што воопшто не сакаат да бидат во категорија на еве партиски кадри, како што ги нарекува дел од јавноста, и вели дека тие се стручни и дефицитарни
Имаат забелешки дека во Законот за работни односи, како што спомна и Јагода, не се ставени здравствените работници и овој професорите во високото образование, затоа што нели тие се опфатени со лек специјалис, но имаме одредени дилеми, уставни дилеми, кај дел од професорската јавност, кои што се занимаваат со уставните права. Таа дилема ќе треба да биде разјаснета, дали тоа не е противуставно, што јас, еве да речеме, навистина се залагам и го поздравувам овај вработувањето во здравствениот сектор, што е можно побрзо да се случи и сите невработени лекари и медицински сестри да се стават на располагање, но тоа е само, да речеме, моја лична желба, дали тоа вие како влада ќе го изреализирате, останува да видиме. Понатаму, исто така е отворено прашање, дали е сега моментот во пандемија, во време на пандемија, се поставува прашањето за оние кои што, рачунајки на сегашново законско решение, подигнале кредити кои што не можат да ги вратат доколку отидат во пензија. Дали е направена фискална анализа и дали фондот за пензиско и инвалидско осигурување може да ги апсорбира наеднаш овие непланирани, министерката рече, проценката е 6.000, ние имаме некаква проценка од 10.000 овај луѓе кои што ќе заминат во пензија. Дали фондот за пензиско и инвалидско осигурување, нешто што предходната министерка го зачна како тема, но заради коалицијскиот мир во куќата, таа тема се стави ад акта, сосема брутално би рекла. Така да сегашната министерка треба да ни каже дали е направена таа фискална анализа и колку фондот може реално да ги апсорбира овие фискални импликации. И на крајот на денот, сосема легитимно прашање, дали пак и не е целта овој фонд за пензиско и инвалидско да крахира, да пропаде. Значи, има доста вака за отворени прашања кои што се надевам утре на Комисијата за труд и социјална политика ќе ги отвориме, власт и опозиција, ќе ги споредиме нашите аргументи и бидејќи е во редовна постапка и тука министерке морам да ве искритикувам од коригирајте ме ако грешам од 17 законски решенија кои што ги имате пратено во собранието, сите се по скратена постапка, речи се сите, а ова е поредовна постапка и остава простор и време за дебата. Вие бевте дел од собранието и од кога бевте опозиција, многу ја критикувавте скратената постапка. Морам тука да констатирам и да ви дадам забелешка дека сега кога сте власт не го практицирате тоа. Иако предпоставувам дека ќе кажете дека не се работи за сложен и обемен закон и дека тоа се синхронизирање со некои други закони, но како и да е, процедурите кои што вие ги критикувавте како опозиција, сега и те како ги применувате. Значи, да скратам, утре предпоставувам дека ќе ги спротивставиме аргументите со колегите пратеници од парламентарното мнозинство и на крајот на денот ќе се донесе едно квалитетно законско решение, ќе видиме и во амандманската расправа, бидејќи ова е прво читање. Денеска, за жал, ќе повторам, не успеавме да започнеме со комисија. Еве да слушнеме да одговорам на коментарите на колешката Благица. Прво, само да бидеме подинамични, да, бидејќи имаме уште... Ке бидам кратка и мислам дека ќе биде доволно. Значи, прво, законското решение воопшто не е избрзано. Финансиските импликации не се очекува до крајот на годината, затоа што ние возможуваме сите кои што поднеле барање за продолжување на своите работни договори, договорите за вработување, да се испочитуваат додека тие важат следната година, но најдосно до 31.12. Оттука финансиски
импликации во буџетот во моментот и нема да има сериозни финансиски импликации. Правени се проценки, сме правеле пресметки колку би изнесувало доколку сите отидат во пензија до крајот на годината. Ги имаме и тие бројки, меѓутоа тоа нема да се случи. Не до крајот, не до крајот на годината, не до крајот на годината. Колку тие 6 до 10 илјади луѓе кои што треба да заминат согласно законот доколку помине, дали имате фискална анализа направена, дали тоа фондот може да го издржи, да го апсорбира? Затоа што нема, значи, дали се слушаме добро, овој закон не ги става веднаш во пензија, не ги испраќа во пензија. Фондот за пензијско инвалидско осигурување по суштината, по својата смисла на постоење на 64 години треба да апсорбира секој, затоа што ова не е предвремено одење во пензија. Значи, со 64 секој станува... И во принцип, тој не знае колку умена и сега ке сака да користат... Апсолутно не може. Тоа би значило дека секоја година треба да правиме финансиски импликации, пресметки за тоа кој ќе влезе во фондот за пензијско инвалидско осигурување. Ако луѓето се пензионираат, на нивно место треба да влезат нови вработени, помлади, ние велиме да ќе правиме реформа. Класичната администрација е 14 до 18 илјади, класична администрација, државна и јавна администрација. Тука велиме пензионирани на вработени во јавен сектор кои што се даватели на услуги, ќе се согласите дека младоста е поамбициозна, поенергична, со нови идеи, еве и во новото време не сакам никого да дискриминирам, ниту да омаловажувам, ниту да поценувам за она што го вложил во својот работен век. Меѓутоа, поинако кога внесете нова свежа крв на дополнително наоѓате работен ангажман на младите, ги задржуваме тука младите. Значи ние даваме простор од 15 месеци општеството да се реструктура, да си се подготви за она што ќе значи до крајот на 31.12. следната година подготовка. Па преку наставно научниот совет на факултетите, значи на високото образование, регрутирање на нови наставници во наставно научни звања кои што би ги замениле оние кои што се веќе пред пензија. Зошто не очекуваме дека Уставниот суд ќе реагира? Затоа што во основниот системскиот закон за работни односи велиме 64 години 15 стаж, доколку со друг закон не е. Ние даваме можноста. Ова беше многу важно кога разговаравме, пратениците бара од нас мислење, ние помогнавме со експертиза, разговаравме со експерти, меѓународна организација на труд, наши професори, уставни суди. Не, дозволете, да. Отука, крахирањето на фондот за пензијско инвалидско осигурување, дупката во ПУМ беше последица на погрешните политики на претходната гарнитура. Сакам да потсетам и Благица, и граѓаните дека првпат минатата година беше исплатена чиста пензија без дополнување на средства од државниот буџет. Меѓутоа, во делот на скратените процедури морам да одговорам. Законот за заштита и спречување од дискриминација Министерството за труд и социјална политика во редовна процедура го испрати. Законот за заштита и спречување на семеното и родово базирано насилство во редовна процедура го испрати. Ова сега што говориме пратеници да го предлагат исто мислам дека во редовна процедура оди закон. Што значи тоа се области кои што ние ги регулираме одат во редовна процедура, сериозни законски решенија и нема да одат поскратена. Меѓутоа во делот овие закони што ги испраќаме за во делот на социјала и на детска заштита точно представуваат само измени, што значи претворање на уредбите со законска сила од воредната состојба во законско решение за да го лесниме пристапот. И согласно член 170 од деловникот во собрание, за вакви закони на вистина треба да има скратена процедура и тие немаат никакви суштински измени. Само во адресирањето на роковите, на правата, тоа се многу мали законски измени, само тие закони одат. Ова се системски законски решенија и ние на вистина сме подготвени да дебатираме со обратени и да го донесеме. Мислам дека и интерес има повеќе од тоа формации опозиција власт. Законите кои што ги набројавте, кон нив многу повеќе беа фокусирани невладините организации, струковите синдикати, така да домашната беше... надворешната експертска јавност. Значи тоа се закони кои што и со сериозна дебата, законот за насилство во жените имаше 4 јавни расправи минатата година, поминани за една широка општествена дебата и но пак влегува поредовна процедура. Овде правиме уште една пауза за реклами. Господјо Шахпаска, ова се нашите 5 минути пред крајот на емисијата и сакам само да го допреме прашањето, бидејќи не сте во фазата кога имате затворено решение, се уште се консултирате. Што е со идејата за недела, неработен ден
за сите. Владата ве области во рокот 15 дена да направите некаква верзија од која предпоставувам ке тргне дискусијата. Сега сте во фаза, разговарате со коморите и што е вашето очекување? Првично, идејата не само што беше дел од владината програма и дел од нашата програма со која излеговме на изборите, недела да биде неработен ден. Суштината е да се повторно на некој начин врати она традиционална улога која семејството треба да се собере, кога треба да се дружи, затоа што динамичниот тек на живот ни наметна некои нови потреби, нови барања и многу малку луѓето се заедно. Намерата е недела да биде неработен ден, освен таму кај што се необходни исклучоци. Убаво кажавте, ние како Министерство за труд и социјална политика ја координираме целата оваа процедура на подготовка на законот, затоа што кај нас единствена измена во законот за работни односи во неколку членови, каде што би се регулирало дека неделата е неработен ден, освен ако во друг закон не е поинаку регулирано. Во наметнатите услови од пандемијата ние правиме онлайн состаноци. Разговаравме со Стопанската комора на Македонија. Разговаравме со работниците вчера попладне. Разговаравме со представници на синдикатите, а денес разговаравме со Сојузот на Стопански комори, кој што по наше барање направи една анкета во нивните членови, за да согледат каков е одзивот кај членовите на нивната комора. И сознанијата денес ни беа на вистина позитивни. 64,7 од акентираните членови на Сојузот на Стопански комори се изјаснил дека ова решение е потребно и е прифатливо. Дури 75% од анкетираните, а тоа е еден репрезентативен број на анкетиране, некаде 1106, ако не се лажам, утре ќе биде готова крајната завршната анализа на процесот, се изјасниле дека ова нема да биде со штетни последици за компаниите доколку ова законско решение се донеси. Ние ги координираме пред се Министерството за економија, вклучено во расправата, Министерството за транспорт и врски, информатичко обштество и Министерството за култура, затоа што на некој начин регулира дејности и области за кои може би било потребно да се прават исклучоци. Значи, можам да кажам дека до крајот на неделата ќе ја финализираме анализата и во понеделник почнуваме да ја драфтираме верзијата која што би била првото решение со кое што би излегле на владина седница како наш предлог. Секако заедно тука ни помага и вице-премиерот за економски прашања. Меѓутоа, дебатата веќе тече во општеството, ги слушаме ставовите како на работниците, така и на граѓаните. И мислам дека ова е едно решение за кое што сите сме на некој начин заинтересирани да биде донесено поскоро во интерес на граѓаните. Велам, привршуваме со анализите до крајот на неделата. Сега ќе има аспекти кои се за и против. Господја Ласковска, имаме минута две да го чуем и вашиот став. Би рекла однапред за демохристијани, е сосем логично дека недела е денот кој што треба да остане за црква и семејството. Ама после тоа се става запирка, па веројатно се разгледуваат и другите контексти, дали треба да се влезе во ваква одлука или не. Црна Гора има такво решение и не е особено, задоволна со решението. Некои се обидуваат да направат полуварианти во некакви сектори, да, во најголемиот дел не за таква забрана. Која е вашата позиција? Апсолутно се согласувам дека неделата треба да биде одмор, ден за одмор за сите граѓани во државата. Но ги тоа, знаете, еве, министерката кажува дека имале консултации со стопанските комори. Јас не сум сигурна. И ден, и сега, неделата е празник и неработен ден за многу голем број на граѓани. Но за огромен број пак не е. Имате индустрија, имате многу стопански сектори каде што не можат да дозволат неделата да им ја поклонат на работниците. Така да, доколку прашувате дали ние се согласуваме со овој предлог, да, секако. Но дали тој предлог, бидејќи кога носите законско решение, тоа законско решение треба да важи за сите. Не може парцијално да важи. Дали ќе постигнеме ефектот, не сум сигурна. Не сум искрена, не сум сигурна. Дали го посакувам тоа? Секако дека да. Но дали ќе го постигнеме ефектот е прашање. Да го почекаме законското решение, па... Остав сосема кратко време на крајот на емисијата, затоа што мислам дека околу ова допрева ќе се развие полемиката откако ќе ја видиме првата верзија после оваа широка дебата што вие си ја правите со
А со коморите, мислам дека ќе има уште многу други аспекти кои ќе треба да бидат видени и да се одмери на, на вистински начин кон какво законско решение треба да се приклоните, дури и во сенка на изборот каде што луѓето велат подобро е да тргнеме во реформа каде што велиме дека платјаме по час, каде што сме дисциплинирани во казнувањето на оние кои што не го платјат преку временото работење, особено во текстилната индустрија, градежништвото, отколку да се замајуваме дека проблемот ќе биде решен со недела неработен ден. Навистина немаме време и предпоставам дека тоа ќе биде следната тема која ќе ни интересира новиот откако ќе ги добиете на маса. Новиот закон за работни односи на кого работи работната група во министерството кој што во текот на следната година треба да ги адресира сите прашања кои што се однесуваат во регулација на проблематиката со трудот. Инаку, законското решение за неработен ден недела во ниту еден момент нема да ги доведе во прашање одржливоста на виталните функции на општеството. Она што е необходно за непречено функционирање. Затоа велам, треба и ќе има исклучоци за оние дејности кои што се необходни да ние функционираме како држава. Да, ви благодарам што вечерва бевте гости на Вин-Вин, додека предпоставувам мажите се занимаваа на друга фреквенција со славејќија шансата на македонската фудбалска репрезентација првпат во историјата да се пласира и да игра на европското првенство. Ние разговаравме за некои други животни теми. Ви благодарам уште еднаш што бевте мои гости. Поканата. Благодарам на поканата. Благодарам и на вас. Честитки до македонската репрезентација. Исто така се приклучувам јас. Почитувани, останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Пријатно.